Владата се уште нема информации колку приговори досега обработи од незадоволните граѓани кои не можеа да се најдат на листата на добитници на платежни картички. Вице-премиерката Царовска не кажа на што се однесувале најголем дел од поплаките, колку лица биле додадени на листата, а колку биле одбиени. Граѓаните поднесоа околу 50.000 приговори. Од генералниот секретаријат пак велат дека досега прегледале 30.000 од нив, но не информираа за конечните решенија. Инаку на социјалните мрежи се појавија голем дел на средношколци и студенти кои сакаат, но не знаат како да ги донираат картичките што им следуваат. Вице-премиерката Царовска објаснува дека не постои начин персонализираните картички да се префрлат на друго име. Можат само да се вратат. Персонализирани картички на оној кој што му следува, кој што државата утврдила со таргетирање дека треба да го има. Единствен начин е да ги вратат назад. Други начини не постојат во моментов. Не знам на каков друг начин на донирање мислите, но тие се персонализирани картички за искористување на одредени или финансиски средства, но секако може да се купа добрата од, да речеме, од маркети, да се донираат каде што сакаат, тоа не е никаков спор. Граѓаните бурно реагираа на социјалните мрежи и на барањето на министерката за финансии Нина Ангеловска за донации во борба против COVID-19. Населението и фирмите алармираат дека кубурат со пари, па државата наместо да им помогне, бара донации од сиромашните. Царовска е задоволна од досегашната солидарност. Во фондот досега се собрани над 3 милиони евра. Сметам дека сме едно солидарно општество и покажавме и во оваа криза дека солидарноста е на високо ниво. Секој оној кој што донира, значи дека можел да донира и капацитетот на донирање во државата го покажува и бројот на донации и сметам дека со тоа кое што го располагаме како капацитет како држава е сосема доволно. Поделбата на 324.000 платежни картички направи хаос и метеж пред банките. Од Македонската банкарска асоциација апелираа до граѓаните да ги следат информациите кои банките им ги праќаат по СМС за филијалата, датумот и часот за подигнување на картичката, наместо да прашуваат на шалтерите во банките.